Морам, на жалост, да кажам дека добивме известување од Комисијата за жалби дека тендерот за универзална сала не помина, бидејќи имаше одредена жалба или поплака во однос на изведувачот, единствениот изведувач кој што беше. Според мене таа не е суштински проблемот, но како и да е, има известување од Комисијата за жалби, така да наредната недела повторно ќе го повториме тендерот за универзална сала. Тоа ги одолговлекува вашите планови дека нема да биде готово до 28-ма? Не, видете, реално ќе ја одолговлечи работата плюс уште некаде околу два месеци, бидејќи сега постапката ќе трае малку пократко, бидејќи онаа фаза во која што го изработувавме тендерот траеше некаде 15 до 20 дена, сега во однос на таа фаза нема веќе забелешки, што значи дека веднаш ќе го распишеме тендерот кој ќе помина тие 10 дена, тоа беше минатата недела, мислам дека во средата или во четвртокот го добивме известувањето.